На неформална средба жените од турска националност од Василево вчера попладне се запознаа со услугите кои што ги нуди специјализираниот сервис Психолошкото советовалиште за жени жртви на семејно насилство и деца на Здружението Скај Плус од Струмица во соработка со Фондацијата Хера. На неформалната средба, координаторката за еднакви можности во општина Струмица, Нела Масалковска, како и претставничката од организацијата Хера Николина Стојанова, ги информираа жените со сите услуги кои што може бесплатно да ги користат во овој специјализиран сервис. Проектот се вика Обезбедување бесплатна правна помош и психосоцијална поддршка на 200 жени припаднички од малцинските групи и ранливите групи. Проектот е поддржан финансиски од Европската унија, се спроведува со поддршка на UN Women и заедно со Хера ние како организација обезбедуваме менторска поддршка на организацијата Скај Плус од Струмица, која што всушност и го менаџира и го води специјализираниот сервис за советодавни услуги за жени жртви на родово засновано и семејно насилство. Проектот има за цел да допре, како што и кажува неговиот наслов, до што поголем број жени од руралните средини и од малцинствата, да бидат свесни и да знаат дека имаат точно место каде може да побараат помош и поддршка да се справат со еден можеби од најгорливите проблеми со кои што жените се среќаваат во текот на нивниот живот. Психолог и социјален работник им стојат на располагање на жените и нивните малолетни деца кои сакаат да ги користат услугите. Се работи на посебни сесии, вели социјалниот работник и семеен терапевт Елена Јовановска. Жртвите на семејно насилство добиваат психосоцијална поддршка, добиваат психоедукација, советодавен третман од страна, нели, на психолог и на социјален работник. Колку траат обично сесиите? Една сесија трае 40-тина минути, може да трае до сат, повеќе. Така, она што е важно, што не го споменавме, дека во овие сесии, во ова советовалиште, вие сте обучени за работа и со деца. Да, покрај што работиме со жени жртви, ние работиме и со деца. Децата се тие кои што се очевидци на самите настани и најпотребно е со нив да се работи, зашто ако не се работи со нив трансгенерациски, тоа ќе се повторува. Вакви средби ќе се одржат во повеќе населени места со цел услугите да се доближат до што поголем број жени, а особено до оние кои живеат во руралните средини, како и за лицата со попречености и припадничките на етничките малцинства. Промотивните активности се дел од проектот Обезбедување бесплатна правна помош и психосоцијална поддршка за најмалку 200 жени припаднички на малцинствата и ранливите групи, финансирано од Европската унија и имплементирано од страна на UN Women и Хера.